Да не се распродаваат македонските национални интереси, да се стави линија до каде може да се оди и да се поништат сите договори, се прашањата за кои се залага Семакедонскиот национален совет Македониум. Од Советот бараат враќање на Уставот од 1991 година, како и спроведување на попис во државата. Политичките партии не може да ги распродаваат македонските национални интереси, смета Семакедонскиот национален совет Македониум, кој неодамна беше формиран од Македонци од државата, но и дијаспората, воглавно луѓе кои се залагаат за македонското прашање. За претседател е избран Страшко Олумчев, а членови се Нестор Огинар, Ристо Поповски, Ангелина Маркус и многу други. Недозволиво е албанскиот политички фактор во Македонија да оди на консултации во Тирана, да се враќа во Македонија со веќе однапред донесена платформа, со постулати од Призренската лига и да бара редефинирање на државата, да бара двојазичност и така натаму, а да одбива да учествува на попис и на сите побитни одлуки донесени во државата. Од тие причини, ние сметаме дека во овој момент потребно е единство на македонскиот народ и затоа, како Семакедонски национален совет, како Македониум, пристапивме кон обединување на сите македонски здруженија, организации, политички партии во едно, за да се преку едно јавно истапување да се зацртаат и изнесат македонските црвени линии, до каде може да се оди. Претседателот на Советот нагласи дека законската регулатива му дозволува на претседателот на државата да карикира и изнесува работи кои се однесуваат за мандатот за формирање на нова влада. Додаде дека тој не може да лицитира со бројот на гласови во собранието и да кажува кој ќе собере 61 пратеник, тој ќе го земе мандатот. Што се однесува до Груевски и до Зоран Заев, можам да им кажам само следното. Како претседател на Семакедонскиот национален совет, јасна порака упатувам и до едниот и до другиот. Ги ставија своите потписи на пржино. Пржинските договори се анекс, додаток на рамковниот договор. Значи, и ова што го направија со последните избори во декември 2016, не може да биде признаено како регуларно од причина што не е направен попис во Македонија. Од Советот бараат и спроведување попис на населението во Македонија за да се знае точната бројка на гласови. Не може 90.000 флуктуирачки гласови од Косово да гласат во ист момент и на Косово, да гласаат и во Македонија и со тоа да диктираат темпо на уредување на политика на државата и на составување на влада и така натаму. Семакедонскиот национален совет бара и враќање на Уставот од 1991 година, како и поништување на сите останати договори.